Два дена по ред, сѐ погодено. Третиот ден, три од четири. Формата е тука, а викендот што туку почнува. И тоа не било каков викенд. Време е за Boxing Day во Премиер лигата. И конечно богата понуда. Што е она што секогаш е важно за Boxing Day? Секогаш паѓаат голови. Што и да одиграте, дали гол-гол, дали 3+, нема да погрешите. На било кој натпревар. Ама мене највеќе око ми фаќа саботниот натпревар. Брентфорд, Борнмут. Гол-гол. Пак ќе кажам, сите натпревари на Boxing Day можете да ги одиграте гол-гол. До сега имаме само едно промашување од Купот на африкански нации, така да ова видео не можеше да помине без натпревари од Африка. Петок, Замбија, Комори. Прво полувреме, Икс. Замбија е подобра и би требало да победи, ама ќе биде тврд натпревар и очекувам првото полувреме да заврши нерешено. Сабота, уште еден натпревар од Африка. Бенин, Ботсвана, кец. Бенин е многу поквалитетна селекција, коефициентот 1,75 не е за пропуштање. И еден натпревар од Италија. Писа, Јувентус, двојка. Ако не тепа Јуве, нека затворат. Ова се моите викенд предлози. Кратко, јасно. Четири викенд предлози. Деталната анализа и сите други типови предлози, предлог тикети, предлог натпревари можете да ги погледнете на кладење.мк. Пишете во коментар што би додале или што би одиграле овој викенд, а ако не следиш редовно, притисни subscribe на YouTube каналот кладење.мк. Убав викенд и се гледаме во понеделник. Се надевам победнички.